три непознати лица украле нафта од возила на патот во изградба Кучани Штип. Имено изутрината во 9 часот и 15 минути, настанот бил пријавен во полициската станица Кучани, откако нешто порано во 2 часот по полнок, три машки лица извршиле кражба на нафта од работна машина багер и од товарно моторно возило Сканија, паркирани на патот во изградба Кучани Штип во близина на село Соколапци. Увид на местото извршила екипа на УВР Кучани. Се работи на расчистување на случајот.